Дега е многу уморен, цела ноќ работеше, многу риба вадеше и се спие. Прпат сте на овој натпревар, како сте задоволни? Па прпат, да, супер. Се супер, организацијата е супер. Риболово малку послово денеска, ама тоа е тоа. Шо е работа? Не знам, нешто грешко стратегијата сигурно. Да? Сигурно. Како почнавте со овошна, со месна, како почнавте? Со овошна почнавме прво. И првиот ден беше со овошна, вториот ден овошна и месната. Третиот ден само со месната и нешто треба изгледа само на овошна, дали е периодот таков. Треба нешто да се менува, а? Да се менува, да. Се менува, има наредниот пат, време не имаме. Да. Ете га, сипно, сипно, сипно. Е, па секој ден јас речем, бро, топе тоа. А, е, е, ка се стоп. Ка фрнчија човек. Така ли, меаш? Да, да, така, како не, така. Меа, ка се заебавам. Ка се заебаваме ли е тука? Не може да си. Па ланката, шоферки ми кажува на нас, на јато, шофер, шо да правиме? Кумар, бе, шофер, болен кумар, не му живота. Сите се презадоволни од организацијава. Кој е виновник за тоа? Па сигурно сме ние, нели, членовите на нашето друштво за СРЕ Краб Виница. Сите сме, значи, волонтери едноставно у целата оваа организација. Членови сме на друштвото и организацијата мислам дека е на едно врвно ниво, како што гледате, со храна, со позиции средени, со место околу средено, значи направено е како што треба, како што доликува на едно друштво, нели? Како е, имате разбирање од институциите во Виница за подршка? Да, има голема подршка, има, значи, на секоја врата што сме тропнале, значи сите ни дават подршка, сите ни дават спонзорство од некој ако тражиме, значи нема од некој да сме вратени, може има некој, знаеш, малку што не може уште да разбере ова работа, меѓутоа од повеќето, да, сме задоволни. Ај, малку повеќе информации да ни кажете за акумулацијата, кога е направена површинава? Значи, акумулацијата е направена правично, намената е била наменена, околните села без наводнување систем не се имали. Постоеше за југославенски време кога е било, Југотутно Горица Виница, тоа е здружение што го откупуваше тутуно од локалните тутунопроизводители. Со цел за да го зголемат квалитетот и квантитетот на тутуно, изградена оваа акумулација, значи речеме 84-та година е запишена, со вкупен капацитет од 64.000 кубика вода, метри кубни вода. Значи, колко е широко, имате некъм? Долго е 160 метри на препична круна, значи, а 130, значи конфигурацијата на земјиштето е земено обзир. Длабочината првична по тие премери, овие геодетски мерења, са било 14 метра. Прерачунана е годишна, таложничка маса 7 сантиметри на годишно ниво. Значи, за жал, сега имаме на 8 метри најголема длабочина. Голем талок има. Шо го напојува езерено? Од кај се храни со вода? Езерото се напојува од суводолици и некоја понирачка вода, значи. У летните периоди намалува не многу, од не повеќе од метар и пол до два преко сила, значи, у најсушните. Како што може да забележиме овие години, одвоиме некој повеќе средства и ангажман од колегите доброволци и од членски карти, значи се што донации што сме соберени, да се исчисти овај талог што е, што можеме барем да го...
Овде домакините, прекрасни организатори, сите учесници, што се овде добра дружба, прикажавме исто и за лани, ова година мислам дека е уште по-добро во организационен дел и со тоа што се улови ова година и повеќе риба, повеќе примероци, повеќе килограми. Се на се, тридневен одмор, дружба, уживање и заради тоа и доваѓаме, заради тоа и очистуваме. И се надам дека и понатаму ќе ни остане во традиција да го посетуваме овој надпревар, куп, дружба, како ќе го кажат, така. Дали на други држави надпревари? Па моментално сега станираме со тоа, иначе имаме одено на и на други купови, али мислам дека и ќе продолжим на тоа, сам кој ќе каже времето. Како е таму, Штип, кажате, како е таму, има, како е развен крапскиот риболов, кајде риболовите, кајде учите или... Во Штип, за жал, морам да кажам дека крапскиот риболов воопшто не е развиен. Значи, еве, како представик на градот сум јас, сега има некои 2-3 дечки, млади момци, ентузијасти, што почнуваат, што сакаат да го запознаат овој спорт. Јас имав огромна желба за крапскиот риболов и почнав да се дружам со овие луѓе тука од Виница, кај што ми е најблиско, кај што можам да учам, да се советувам, да стекнувам искуства, за понатаму пак да ги пренесам на некој од Штип. Инаку, од езерата кај што ги посетуваме, ова овде, Мантово е, не е близко, добро езеро, и таму одиме често, Мавровица ја посетувам, и тоа е. Ајде бистро да видиме ше неколку часа, има па да видиме што ги може проработи, не се знае. Не се знае до последен момент. Специјална запрашкава. Миличка, миличка. Со драмешка. И ова е се раке или не? Со драмешка. Овде све со раке или би? Много е подмачкано со пиво, со ракија, со се, гледа. Ајде. Ама ова со допинке. Ова не ви е првпат на овој надпревар, на овој куп, така? На овој клуб ни е втор пат, иначе преходно имаше клубски напревари има они на овој езеро, иначе трет пат такмичење, а на купот за гишката ни е второ учество. Ај, некој краток коментар за организација. Па, одлична организација, секогаш се одлични домаќини, познати се виничани по тоа, така да организацијата е на одлично ниво. Сега сте мирни, затоа почнато да се пакуваме. Да, да, па полек, тршките полес, последник испакуваме и тоа е тоа. И за што се спремате? Само за најдобра, најголема риба и тие два сати тоа ни останува, да ја тражеме ако може, ако имаме среќа да ни дрпне нешто поедро и завршуваме работа. И после почнуваме таму, сега ја прекрстиме од Дивкова слава, Виничка риварска слава. Да, е, направиме, да. Пошто забрането било сок, таму беше дозволено и затоа посебно е. Да. Оно, како викат дека на гости кои се оде, само од кочени кои дојдат гости, сок се купува во Виница, иначе само ракија. Поздрав до кочанчани. Ајде, бистро па ќе видиме што ќе се случи. Значи, идеме прво со брашно, а? Да. Прво брашненце ќе направиме за прашка, па после там ќе зачинеме. Таму ќе зачинеме спрашка? Да. Драгачо, десно! Пошто е голем котел и голема запрашка, е? Да, да, да. Како сте организирани, бе? Лавнике ви е на Виничани. Да, ова нигде го нема, бе. Овде никъде. Домакинска работа. Добро, прво место и осмо сте секогаш фаворити, последно и прво. Што се случи кај вас, некако не ви оди работа? Слабо, не знам што е работата. До другаро е нешто, не знам. Слабо и баја нешто. Некој проблем. Слабо и баја нешто, не знам. Случува се и на стари мајстори случувало. Гледаш, таму се исключи на 3 места цели окрап, исключи таму фана 80 крапа тука. На них шо избегаше, ке нас дојаш. Само... Така вие, значи, ти избеганите ги бе. Само кој избега, на них ние ги начекахме и толку. Јаш и на тоа последното на осмицата слабо покажа. Тука до нас, они по 5-6 фана, овие по 20, под колку повише. Кај до местото е? Па мислам до местото, таму они на Плитколово, тука е подла богу, ке нас по... И до тоа ке е, не е до... Ја мислам дека не е до Мајсурлаку. Ова се за... Јас сум само фан.
Не сум риба. Не, а? Ама се ранзен. Така. Добри рибари, добри другачини. Така. Значи мајстер се собира на кревет и се прва. Обавезно. Колку ви треба еден камион, два? Па, од тие мановите големи. И за нас сето тоа беше табу тема. We'll be right back.
да се оствари таму после септември кој ќе залади, кој ќе завршат другите надпреварување. Пошто ваква дружба стварно е прекрасна, мислам, и луѓево и природа е одлична. Готово е? Да, се готово. Готово е, зјаќе, видите, зјаќе, почнеме и да делеме. Графче за брак. Како се вика ова графче? Шарбесто графче со станинка. Имаме од сите по две спремање. Моје производство, да, моје. Од што се направи? Од глина се. Виница е специфична за теракотните глинини и гранчарството, и затоа одлучиме. Лани имавме од дрво, као резбани, а сега викаме ќе направим од глина. Вака специфична за виница. Што е вас што ќе? Ова, ова е нешто. Ова е не виничко. Виничко, виничко. А? Виничко. Дико, јас седам, вие спакувате ствар. И ти скокаш, јас седам. Почитувани членови на Сдруженијето Крап од Виница, почитувани гости од останатите Сдруженија низ Македонија, почитувани роднини на нашиот другар и колега Гоце, драги пријатели, најправо дозволете ви да ви заблагодариме на сите за присуството и за честа која ја оддаваме на нашиот прерано заминат пријател. Не постои утеха која денеска може да ја измени суровата реалност, а тоа е дека нашиот пријател Гоце веќе не е со нас на куповите на нашето езеро. Сепак, тој не е тука физички, но неговото име, неговиот лик, неговите зборови, неговиот карактер, спомените врзани за него ќе останат вечно тука со нас. Се додека постоиме ние, се додека постојат нашите дружби, се додека постои Трсино, се додека постои Сдруженијето Крап од Виница. Гоце беше председател на нашето сдружение и еден од најголемите работници и активисти во нашите редови. Беше пример за добар пријател, добар рибар и добар другар. Во негова чест и во негово име денес го затвораме меморијалниот куп во крапски риболов Гоце Петревски Гишел. Се надевам дека турнирот ќе прерасне во традиционален и на тој начин гишката ќе остане вечно да живее меѓу нас. Би сакал да му одадеме почит со едноминутно молчење. Славом. Трето место екипа VIP со уловено 29 кг 730 грама. Второ место екипа Mac Crab со уловено 43 кг 140 грама. Ај после па јам првото на дефективе. Тоа е на прво место екипата Шимано со уловено 45 кг 480 грама. Најголема уловена риба со тежина од 4 кг 130 грама ја имаат уловено екипата VIP и исто и за него следува диплома. Сол да нема. Што е? Ја нема ништо кој. Ајде вика сега погледни. И почнеш да мислиш па не тоа. Ајде ми се иде убава бе, остај друго. Еве тоа ваша надпревара, првото место како што предвидовме, а? Како што предвидеме, тоа бојла домашно производство, мешани миксови, арома испитана на во езеро, да неме ки ни мештани како се вика, значи. Испроба на шоа зима крапова му. Не беше тоа на нај дип тамо винички што го имате со? Не. Тоа е само за гостите, тај дип го применуваме, а за рибите друг пет на соодветен за нив. Што беше пресудно според вас? Пресудно и стрпливоста, ипак имаме конкурент, мислам, доследни овај противници, што се наши колеги. Моментално они се учествуваат и во лига надпревар, значи ипак вредеше со нив да се надпреваруваме, да.
Беше за мало фотофиниш нека. За малко, за едно 2,5 килограма, не сега у детали не знам да одговорам. На што го ловите? Па стандарт, значи класика бојла на подигач. Имавме две врсти бојли, една резервна. Проработе таа што мислевме дека ќе работи месо. Бојата не откриваме. Овој пат бојата не откриваме. Беше убаво. Не очекувавме дека ќе има уште поголеми риби. Меѓутоа и ова е добро. Ќе беше се за оваа емисија Бистро.